За средства од ИПАРД програмата ќе може да конкурираат и градинарите со пластеничко производство. На оние кои сакаат да конкурираат за средства им се дава можност да го купат земјиштето под нив, а е во државна сопственост. Министерството за земјоделство го објави јавниот повик за продажба на земјиштето во државна сопственост под оранжерии и објекти во функција на земјоделското производство, кој ќе биде отворен следните 60 дена. Оваа нова мерка како олеснување за земјоделците е со цел да бидат поконкурентни на пазарот, да ги модернизираат капацитетите и зголемат производството. Земјоделското земјиште на кое што има оранжерии ќе може да биде откупено од страна на заинтересираните. Оваа постапка ќе ја водиме внимателно, се со цел да овозможиме изголемено искористување на средствата од ИПАРД фондовите. Од Министерството за земјоделство во правец на подобрување на состојбите во градинарството како земјоделска гранка, веќе ги посочуваат и следните мерки за поконкурентно производство. Се тагираат локации за изградба на откупно-дистрибутивни центри каде ќе се откупува родот на земјоделците и надмине проблемот со пласманот, кој засега претставува најголем проблем на производителите.